8:16. Беше тоа колегата Стефче Митрски од Битола со важен разговор за битолчани. Нова тема во продолжение во Македонија наутро. Зборуваме за значењето на економската независност пред сека и жените и колку тоа игра клучна улога во борбата против родовото насилство. Добро утро за Магдалена Чадиновска Кузмановски, социјална менторка во Асоциацијата за истражување, комуникации и развој Паблик. Магдалена, добро утро и среќни Великденски празници. Добро утро, ви благодарам што сум повторно гостенка кај вас и среќни Великденски празници на вас. Колку економската независност, ајде така веднаш ќе ја почнеме, темата е клучна за во борбата против родовото насилство. Па јас би рекла дека е круцијална во борбата против родовото насилство од неколку аспекти, меѓу најважните е дека само независна, економски независна жена може да донесе таква одлука покрај останатите работи од кои што во тој момент зависи, да го остави насилникот, и нешто уште поважно од тоа, да не се врати назад во насилната средина, затоа што некогаш враќањето назад е впрочем и уште полошо него оставањето на насилникот. Еве некој ќе праша зошто, па би кажала дека многу често се случува насилникот, откако жената ќе се врати, таа е веќе обесхрабрена, затоа што сето она, знаете, насилствата меѓу себе се спреплетени. На физичкото му претходело психолошко и економско, или па се случувале сите заедно. Психолошкото најчесто е навредување и омаловажување на партнерот, па така многу често и велел дека она не може сама да се снајде, дека не може сама да располага со семејниот буџет. И доколку таа навистина не е економски охрабрена, кога таа ќе излезе сама на отворен пазар на труд, тоа многу често и се случува. Па кога ќе се врати, она е обесхрабрена, а тој е уште поохрабрен да продолжи со насилството, затоа што впрочем тогаш гледа дека таа навистина нема избор. Ова не е само дефиниција, него навистина ние во изминатиот период, една година наназад, работевме со како Паблик, поддржани од UN Women, работевме со 15 жени жртви на семено насилство. Можам гордо да кажам дека од нив 13 се вработија и ниједна не се врати назад во насилната средина. Затоа и ме дава право вака да зборувам дека навистина економски охрабрена жена, и тоа да се разбереме, некој од нив навистина беа многу подолго излезени од насилната средина и тогаш ризикот да се вратат е помал. Но голем дел од нив, што туку излегоа од насилната средина, дел од нив, јас со кој што работев, беа тогаш излезени од шелтер центар, излегле во вторникот, во средата веќе беа кај нас во канцеларија. И навистина индикатор дека ниједна од тие жени не се врати кај насилникот укажува на ова. Тука би го спомнала и бизнисот, затоа што треба да работиме на свеста на бизнисот, да има малку поголемо разбирање во однос на оваа категорија на граѓани, односно на жените жртви, затоа што не налагаат тие собствени привилегии затоа што така сакаат, туку затоа што тоа го налага нивната моментална состојба. Знаеме дека секогаш има потреба да се работи во две или повеќе смени, тие не се во можност, односно можат да работат само во една смена, колку што работи градинката и училиштето. Исто така институциите да се отворат за нели тие вработувања да не бидат секогаш по партиска линија, туку да почнат да вработуваат и ваква категорија на граѓани, пошто знаете, во државниот сектор се работи една смена, платите се посигурни и жените се чувствуваат по безбедно да работат таму. Значи, преку нашата програма, Социјално менторство за работна интеграција, ние ова веќе го живееме. И убаво што го посочивме и примерот со бројките на жени кои што ете преку осознавањето на своите економски права и својата економска независност, всушност успееле да се изборат и против родовото наследство. Слушајте внимателно, Магдалена, чинам дека и за второто прашање дадовме доста важни поенти во одговорите, зошто е важна економската независност на жените. Дали имаме тука нешто да дополниме или да одам со следното прашање? Па би дополнила дека навистина важна е не само заради жената, затоа што така ќе придонесе за семејниот буџет, меѓутоа важна е за општеството, зашто можете да замислите колку прилики би испуштиле ако не бил искористен и низ историјата женскиот потенцијал. Значи не значи само финансиски бенефит, важно е и за државата, затоа што таа жена кога не е економски зајакната, би имала потреба од дополнителни мерки и услуги од државата, односно работоспособна, целосно работоспособна би требало да прима помош од државата. Така да важна е за една социјална кохезија, важно е да се искористи тој цел женски потенцијал што секако дека постои и кај двата пола. Така. Со какви бариери се соочуваат жените при остварувањето на своите права? Па би рекла, да, би рекла дека се соочуваат, се уште за жал, не е како низ историјата, работите на вистина се променети.
меѓутоа не со таа динамика со која ете јас би сакала. Значи, знаете, нас и секојдневието некогаш ни е пречка за и ни прави дополнителна дискриминација. Еве, например, да се навратиме, јас секогаш зборувам на оваа тема, да се навратиме, например, и на народните, на македонските народни приказни. Многу често и во нив можеме да наидеме на дискриминација, поготово во односи на оваа економска, во исполнување на економските права на жените. Знаете, она реченица, многу поговорки, долга коса, краток ум. Или пак, например, оние тато носи, мама меси. Значи, не е веќе така. Не носи ни тато, не миси ни само мама. Значи, се соочуваат на вистина со доста големи бариери. Меѓутоа, еве би издвоила неколку како примери, а тоа се дека, за жал, се уште, за иста работна позиција, за ист труд од двете страни, за ист работен ангажман, мажите се повеќе платени само затоа што се мажи во однос на жената. Потоа би рекла дека постојат се уште влезни интервјуа на кои жените, поготово жените, се прашуваат премногу интимно и приватно прашање, односно дали во скоро време планираат семејство да го прошируваат или да создаваат. Мислам, и каков да биде одговорот, доколку се случи и да не планираат. Да, и непријатно чувство пред се и те води кон тоа да се правдаш. Да, ама и ако се случи потоа, и ако не било претходно планирано, треба да му се извиниме на работодавачот. Или пак исто многу голема бариера е после 9 месеци породилно боледување, што го зема скоро секога жената, кога ќе се врати, од нејзе се очекува истиот перформанс како пред да отиде на породилно отсутство, а веќе толку е динамичен пазарот на труд, што таа се враќа на старото работно место, меѓутоа тука има бројни промени кои се случиле во меѓувреме. Така. А во контекст на ова што го кажавме, верувам и дека не одат во прилог ете вчерашната изјава на владиката Петар, го нападна феминизмот и порача дека родовата еднаквост е богохулна и изопачена. Да, демократија секој има на нели право на свој став и слично. Меѓутоа, колку ваквите на некој начин можеби избрзани изјави фрлаат се во вода ова што говориме и кога зборуваме за родовата еднаквост, бидејќи и лажните вести некако како да ги измешаа брзините, таков печаток се добива и се сервираат некои други теми кои што најверојатно малку повеќе ви прават и обструкции при целиот овој. Секако, би рекла прво дека феминизмот, еве ќе почнам од тука, односно од наједноставната точка. И прашањето ми биде конкретно колку се тоа оди на штета на жените. Секако дека оди на штета на жените, меѓутоа еве јас би прашала дали некој со овие во овие услови, без разлика кој од партнерите на работа, дали може да обстане со една плата. Еве, ако може да, нека ни кажат колку се нивните плати, може би со нивните може да обстане, меѓутоа, јас верувам дека со оваа просечна плата, било кој од партнер да не работи, не можете да преживеете. А да не зборувам за квалитетот на живот. А потоа, тука би се надоврзила дека, поготово на нашите простори, феминизмот се сваќа како навреда. Морам да кажам дека феминизмот не значи дека ние се бориме да имаме поголеми права, него само се бориме да имаме еднакви права. И мислам дека во 2023 година веќе треба да ни биде непријатно да зборуваме. Ние веќе ова треба да го уживаме и треба да го живееме. Оваа рамноправност за која што постојано треба да се зборува и тоа онака после тоа баш и читав, пошто јас ја прочитав вчера, не ја гледав целосно изјавата или не знам дали е пишано или е изјава усна. Меѓутоа и долу ги читав коментарите, па не знам што е полошо, дали коментарите долу или изјавата. Ајде ќе видиме, нели сите овие теми се поврзани, сето тоа не води до самата тема, родово наследство, сите треба да бидеме одговорни што и како нели зборуваме во медиумите, бидејќи на тој начин охрабруваме други индивидуи или за позитивни или за негативни работи. Се чини работата на жените во домот е неплатен труд, и тоа го зборувавме во изминативе 10 минути, зошто ова некако е општо прифатено кај нас. Ја би рекла дека неплатен труд е секаде и неплатен труд се за двата пола. Мислам, не можам ни да замислам дома да имаме ценовник. Например, ако избришаме прашина, некој да ми должи 150 денари. Или не знам колку, ако другиот го сработи, неговиот дел. Сметам дека треба да има само соодветно вреднување на обврските од сите кои живеат и придонесуваат за тоа семејство. Порано било така затоа што на жената не е било дозволено да работи и единствено нешто каде што таа можела да напредува и да се гледа себе си, бил домот. Е, тогаш, на вистина, можеме да зборуваме дека 12 часа работа во домот, никогаш не престанувате да работите. И сигурно сум дека навредува во оној момент кога ќе дојде дома
партнерот и кога ќе рече што правеше денеска, цел ден седиш, што има дома работа, нема ништо. Е тоа е тоа невидливо вработување, така се вика, вака постручно да се изразам, невидливо вработување затоа што тие обврски што се завршуваат во домот нема да бидат никогаш платени, меѓутоа треба да бидат навистина соодветно вреднувани затоа што жената, од жената се очекува да биде земјоделка, да биде негователка, затоа што многу често не паѓа на терет само воспитувањето и одгледувањето на децата, туку и на повозрасните или на болните лица во домот секогаш обврските паѓаат на жената. Затоа треба да биде соодветно вреднувано и по мене не треба да биде платено, ама треба да биде соодветно вреднувано и сите треба да учествуваат во семејните обврски, да не се делат на машки и на женски. И да поентираме кога зборуваме за ова, за жал, сте уште чувствителна тема, не само за македонското општество, генерално за балканското општество, може да кажам, и за жал и за некои други општества во светот каде што работите се многу полоши за разлика од кај нас, еве да бидеме малку и оптимисти, да кажеме дека може би бавно, но работите се менуваат и кај нас, но голема заслуга за ова имаат дамите, жените како вас, жените лидери кои што за овие работи зборуваат гласно, зборуваат јавно, не за себе промоција, туку едноставно за промоција на тоа што до сега го зборувавме како тема и за поддршка. Затоа последното прашање ми е колку е сето ова важно да го земеме како пример за да заеднички ги менуваме работите. Мислам дека е клучно, затоа што не само што зборуваат, туку и со дела покажуваат дека навистина двата пола, доколку во себе имаат потенцијали за таа работа што ја работат, можат да се остварат и можат да го постигнат максимумот. Малку кажав и претходно ќе се повторам, ако домот бил единствено место каде што жената можела да напредува порано, сега за среќа повеќе не е така. Навистина на многу места можеме да видиме дека жената супер се движи. Гази. Гази. Позитивно кажано, си гази ни животот. Да, се надевам дека така ќе остане и во иднина и дека нема да бидат жените како до сега третирани. Зборувам за некое по-дамнешно време, не зборувам за ова ново. Меѓутоа верувам дека сме на добар пат да се променат и овие работи. Нека да прочитав дека во САД 38% од бизнисите ги раководат жени. Што може таму, може ми и ние тука, полека и во Европа навистина го бележиме тој тренд на пораст и се надевам дека така и ќе остане. Се надевам и јас. Магдалена, благодарам што утрово пред стартот и официјалниот на вашиот работен ден дојде во нашето студио да поразговараме на оваа доста важна тема, не само за жените, воопшто за сите. И се гледаме повторно, имате доста важни социјални проекти, доста важни обштествено одговорни проекти за кои што ќе разговараме и ќе отвараме теми следниот период. Секогаш кога ќе ме поканите, јас ќе дојдам во вашата емисија. Благодарам. Благодарам. Еднаш. Магдалена Чадиновска Кузмановски, социјална менторка во Асоциацијата за истражување, комуникација и развој Паблик, беше наша гостинка во Македонија на аутро на оваа важна тема, економската независност на жените, клучна во борбата против родовото насилство.